Но денес ќе зборуваме за една тема еве да прашам на почеток. Темата се базира на Излез, прва глава, значи можеме да отвориме во Излез или прва Мојсиева, прва глава. Дали сте слушнале некој за следниве имења во Библијата? Ревидираниот превод ги вака ги толкува, значи имињата на овие две особи. Едната се вика Шифра, значи баш Шифра, а другата Пуа. Сте слушнале некој? Значи, релативно непознати имиња за нас. Но, тоа се две жени, две женски особи, кои што одиграле многу голема улога. Ќе видиме каква улога одиграле и како резултат на нивното цврсто стоење на Божја страна, дошел и Спасителот подосно. Односно, ја сочувале лозата, така можем да кажем. Да видиме, што можеме да се поучиме од храброста на овие две жени. Значи, во мојот превод, во Константинов, се под името Сепфора и Фуа. Значи, слично како, односно исто овде се толкува како жената на Мојсе, Сепфора. Ново ревидираниот се Шифра и Пуа. Но да почнеме да читаме од првиот стих, во Излез, прва глава. Ова се имињата на Израелевите синови кои слегува со Јакова во Египет, секој со своето семејство. И сега ги реди оние 11 без Јосиф, оти Јосиф веќе во Египет, племиња, односно синови на Јаков: Рувим, Симеон, Леви, Јуда, Исахар, Заволон, Вениамин, Дан, Нефталим, Гад и Асир. И на многу места можеме да ги сретнеме на чинимите имења во Библијата. И вели вкупно беа 70 души Јакови потомци. И вели Јосиф веќе беше во Египет. Интересно. Влегле 70 души во Египет. Колку излегле, се сеќавате ли? Скоро 2 милиони таму некаде отприлик. Кој просперитет го имал Божиот народ во Египет, во една туја земја, пази? Каква улога одиграл Јосиф, значи во сето тоа, односно Господ, неговата вера во Господа, секако. Еве да прочитаме уште на едно место во Битие, значи предходната книга, во 46-та глава, 27-миот стих. Значи Битие 46:27 вели: И кон тоа два Јосифови сина кои му се родија во Египет, според тоа сите души на Јакововиот дом кои се населија во Египет беа 70. Значи вкупно со Јосиф, со неговите 20 сина. Да, 66, така пишува таму. Овде пишува 66 во погорните стихови, но вкупно со Јосифа, со неговите синови, со жените таму, вели 70. Во ред, како и да е, еден мал број. И иако Египет за нив ќе стане земја на робството, сепак во овие моменти била земја на избавување, каде што тие се избавили. Така да, колко е убаво кога ќе се избавиш и ти, ама и целото твое семејство, сите твои, овде вели сите. Сите 70 души, сите синови на Јаков, сите нивни семејства, комплет сите нашле закрила, нашле спас во Египет. Знаете, не било лесно, односно тие многу лесно пребродиле, ги пребродиле оние 7 гладни години, но како ќе поминеле ако биле надвор од Египет, тоа е веќе друго прашање. Вели понатаму, а само да прочитаме, еве, како за почеток, како за споредба, во Излез 12 глава, значи 37 стих, колку тоа излегле, според податоците што ги дава Библијата, од Египет, кога излегуваат од Египет, после 400 години. Да, 12 глава, Излез, 37 стих. Така израелците тргнаа од Рамзес кон Сокхот, беа околу 600.000 пешаци, освен жените и децата. Често пат Библијата вака опишува бројка, како во, нели, во Евангелијата по Мате и другите Евангелија, кога се вели колку Исус нахранил луѓе, нели, вели таму на едно место 5.000 без жените и децата. На друго место 4.000 без жените и децата. Овде 600.000 без жените и децата.
Значи, сума сумарно, може би 2 милиони били. А може би и повеќе. А ако се по 10 деца, то виш, ќе стигнеме до многу по-голем број. Меѓу тоа, како и да, еве нека се 2 милиона. Да, тогаш биле многу, многу детни. Во ред, како и да е. Поентата е, каков просперитет имале во Египет, во туѓа земја, од 70 души, видите колко станале. Читаме понатаму во првата книга Излез. И се вели Јосиф умре, изумреа сите негови браќа и целото тоа покаление. Значи сега сме таму негде 200 и кусур години подоцна. И повеќе. Ама израелците беа родни, се намножија и многу се засилија, така што ја наполнија земјата. А пазете како се тоа почнало. Со проблеми. Аврам требало да чека на 100 години па да добие син. Сара имала 90. Па потоа Ревека 20 години била неродна. Па имал проблеми Јаков со Рахела. Значи, сето тоа така почнало тешко, меѓутоа еве до каков број и просперитет дошли израелците и толкму во туѓа земја, во Египет. И сега видите. И тогаш во Египет, 8 стих, завладеа нов цар, нов фараон. Тоа е. За кого што се вели, кој не го познаваше Јосиф. Не дека не чул, не верувам дека не чул, нема шанси да не чул. За Јосиф, кој што ги извадил од таа економска криза, да кажам, со брилијантни потези, со Божја помош. Но, едноставно, не го познавал Јосифа лично и заборавал на неговите дела и навистина е страшно кога еден народ ќе заборави на својата историја. Ще има една поговорка што се вели, ако народот заборави на својата историја, тој е осуден да ја повтори. И што се случува? И тој му рече на својот народ, ете израелевите синови станаа броен народ и посилни од нас. Имаме проблем. Се накотија многу и може да станат посилни од нас и може да се случи да постапиме, вели, ајде мудро со нив, да им го спречиме растежот, за да не им се придружат нашите непријатели во случај на војна, да не удрат на нас и на крајот да си отидат од земјата. Значи, може да се случи проблем. Значи, читам во Излез, продолжувам од првата глава, читам, сега ги читав од 8 стих, па сега сме во 10, заврши со 10. Вели, ајде да постапиме мудро. Што да правиме да го спречиме нивниот растеж? И сега фаронот предлага план А. Кој е првиот план? И поставија врз нив надгледувачи да ги измачуваат со тешки работи, така му изградија на фараонот градови, складишта, Питом и Рамзес. Ама колку повеќе ги измачуваа, тие уште повеќе се размножуваа, напредуваа и се ширеа така што египетците се плаше од израелците. Првиот план некако не оди. Мислеле дека со тешка физичка работа, со измачување, ете ке спречат, ке спречат плодноста, мислам, кај мажите да, ете, да ги заокупираат со работа и да едноставно на некој начин го намалат нивниот број, нивниот растеж, како што се вели овде. А знаете, се кавате како живееле и кај живееле израелците во Египет. Во Гесен. И со што се бавеле? Со сточарство, да, чувале овци претежно, а меѓу другото, ако сега се подсетиме малку на еден момент, во Битие 46 глава, ќе скокнеме за момент, што им вели Јосиф на своите браке, на своето семејство, значи кога доаѓаат, кога влегуваат во Египет. На 46 глава Битие, за момент, само еден момент, ќе заборев, да го спомнам. Од 31 стих, вели потоа Јосиф им рече на своите браке и на татковиот дом, ќе отидам и ќе го известам фараонот, ќе му речам браќа ми и семејството на татка ми, кои беа во хананската земја, дојдоа при мене.
тие се луѓе пастири. Секогаш се занимаваа со сточарство, ги доведува со себе своите стада и се што имаа. Така кога фараонот ќе ве повика и ќе ве праша со што се занимавате, одговорете, луѓе сме, твоите слуги кои од почетокот до сега се занимаваме со сточарство и ние и нашите предци за да не ве населат, вели, за да ве населат во Гесен, имено, внимавайте, сите пастири им се одвратни на египетците. Египетците ги мразеле оние кои што се бават со овци, со овчарство. Иако те самите чувале стока, мислам, говеда и така натаму, меѓутоа, овие биле, да, најнечисти, нај... Да, валкани. Но, тоа е како една причина, иако во времето на Јосиф работите биле све супер за Божиот народ, но сега, откако дошел новиот фараон, заборил на Јосифа, и се појавува еден проблем. Тој вели, овие се намножија многу, може да удрат на нас, може да ни направат проблеми. Првиот план е, ајде да ги обтеретиме со работа. Продолжуваме, понатаму читаме. Значи, планот не е оди како што треба. 13 стих, египетците се нафрлија жестоко од израелците. Им го загорчуваат животот со тешка работа, со тешки работи, со правење на кал и плитари, со разни полски работи и со разновидни напори што им ги наметнува немилостиво. Значи, продолжуваат со уште поголем притисок. Од еден просперитетен, мирен живот, сега доаѓаат во ситуација кога стануваат робови, всушност. Им се натовара таква тешка работа, со цел ете да ги истоштат и да им го намалат растежот. Имајте, читав некои податоци тамо од тоа време кои што се откриени од геолози, дека еден израелец во текот на еден ден може требало да направи до 2000 тули. Имајте. Значи, сето тоа, значи, да од кал да се најде, да се испече како ги печеле тамо и сето тоа на она жешко сонце тамо доле. Неверојатно тешка работа имале, но сето тоа, тој план, првиот план не успевал. Овие понатаму се множат. Расте бројот. Може би некојаш на работа и во животот ќе ви се појави некој нов шеф, како овде нов фараон, кој што ќе ви стои над глава, ќе ви стави надгледувачи, како што вели овде, и ќе имате тешки денови, ќе имате притисоци, ќе ви се оди да, може би, напуштите работата, да оставите и така натаму. Јас се сеќавам во годините кога, значи, пред... Веќе ја знае вистината, дел од вистината, можам да кажам, и тоа беа годините 94-95 некаде, значи пред моето крштевање, се сеќавам токму годината, една од годините беше, мислам дека 95-та, беше атентатот на Киро Глигоров. Да. И две години поред работев сезонски во фабрика таму за конзервирање на овоши и зеленчук во Свети Николе, значи сезонски по 2-3 месеци. И додека имав еден шеф кој што ми стоеше над глава, баш таква навика имаше, ќе застане, ќе ти даде работа и стои дори. И не знам, едноставно, ја немаш она волја за работа. Ја ја вршев работата, ќе ја завршев и без него, меѓутоа, многу полесно ми беше кога ни ставија после една шефица која што не го правеше тоа. Значи, ќе ни ја зададеше задачата и ќе се тргнеше. И на раци работиме, како знаеме, така, ама ќе ја завршиме работа. Така да, не е едноставно, но може би толку тешко ќе ви дојде што може ќе се решите да ја оставите работа. Меѓутоа, знаете што, чекајте, може би Господ има и секако има план за вас, како што е имал план и за Божиот народ во оваа ситуација. Иако дошел нов фараон, па што е он, поголем да не е од Господа. Но фараонот, видел, не видел, дека не успеа овој план, се префрла на план Б. И сега овде се појавуваат овие две личности, кои што одиграле голема улога. Египетскиот цар им се обрна и на еврејските бабици. Знаете што е бабица? Од кои името на едната и беше Сефора, или Шифра во другиот превод, а другата Фуа, или Пуа, па им нареди. Значи, наредба од фараонот, наредба од царот на најсилното царство тогаш.
светско. Што им наредува? Кога при раѓањето им помагате на еврејките, наблюдувајте, ако е детето машко, убијте го. Ако е женско, нека живее. И нормално со текот на времето, ако нема машки, нема да има веќе ништо, веќе нема да има. Значи, ке се намали растежот, ке успее планот, како што планирал фараонот. Но дали ке му успее планот? Пазите, овде станува збор за еден вид, иако не е слично, меѓутоа, ја би рекол, не дека не е слично, туку е исто. Пазите, денеска имате еден друг модерен начин на намалување на растежот на светската популација, а тоа е абортусот. Ова не е абортус, ова е откако се раѓале, па требало да ги убиваат, меѓутоа што е разликата? Кога веќе е зачнат плодот и е кога се родил, има ли разлика? Според нас, христијаните, не сме и не треба да има разлика. Иако има луѓе кои што се подржуваше на абортусот, меѓутоа тоа е еднакво на убиство. Царот како да бара овде од нив нешто слично, или еден вид и полова дискриминација гледаме овде, нели? Ако е машко, убијте го, ако е женско, не, чувајте го. И како оди понатаму сето ова? Дали го послушале бабиците, значи царот, фараонот на најголемото царство тогашно? Седумнаести стих, но бабиците се боја од Бога. Она што денес кога спомнав и во пулката. Ако се боите од Бога, нема да ви биде тогаш страф од никаква светска сила. Од ниеден цар. А ако не се боите од Бога, тоа ќе се плашите од се друго. Бабиците се боја од Бога и не правеа како што им нареди египетскиот цар, туку ги остава во живот машките деца. И е, сега пропаѓа и планот Б. Заради тоа што овие две жени застанале цврсто на Божја страна, без тоа да гледаат какви се последици може да има по нивниот живот. Што вели тамо дела 5.29? Петра, Павле, кој беше Петра? Ние попрво ќе го слушаме Бога, отколку луѓето. Тоа треба да биде наше мото. Значи, можеме се најдеме во ситуација, а сигурно ќе се најдеме во последно време, кога ќе треба да правиме законски, под закон, под присила, да правиме нешто што е спротивно на Божјата воља. Вчера читавме за неделните закони во книгата Последните настани. И не мора неделниот закон, неделниот закон може би ќе биде клучна проба за нас, меѓутоа и ќе имаме сигурно и други проби во нашиот живот, и може би имаме на лично ниво. Да постапиме, да направиме прекршок на Божиот закон, за да послушаме, ете, некој си земски закон. Што поправо би направиле? Минатиот пат зборувавме за тоа што би одлучиле. Каква одлука би донеле? Ако се боиме од Бога, тоа веш не треба да се плашиме од никакви шефови на работа или од никакви влади и власти. Овие жени обстојале, како што вели во воспитување, оној цитат, најголемата потреба на светот е потребата од луѓе кои, значи мажи и жени, кои не можат ниту да се купат, ниту да се продадат, луѓе кои во длабочината на својата душа се праведни и честни, луѓе кои не се плашат да го наречат гревот со неговото вистинско име, луѓе чие што совест е верна на должноста, како што магнетната игла му е верна на полот, луѓе кои ќе стојат на страната на праведноста, на Божја страна, па дури и небото да се урне. Гледаме цврстина, преданост кај овие две бабици и понатаму вели, затоа египетскиот цар, затоа што гледа дека нема ефекти од овој план, ги повика бабиците и им рече. И сега ги прашува, зошто работевте така и ги остававте во живот машките деца? Што се случува? Зошто не е послушана мојата заповед? И сега внимајте како одговараат. Што е 20 стих. А не, 19. На тоа бабиците му одговорија на фараонот. Еврејките не се како египетските жени. Тие се здрави.
И понатаму додаваат една мала лага. Чи до овде, тоа што го кажале е вистина. Да, еврејките биле навистина здрави, ама затоа што, како што нели Божиот народ, адвентистските денеска и адвентистите треба да бидат здрави, за разлика од другиот свет. Ама, еве видовме и напуката не е баш така. Ајде, која зборуваме за тоа, првим да скокнеме најнапред во излез 15.26, значи малку понапред 15.26, какво ветување дал Господ? излез, или втора Мојсија. Потоа рече, ако го слушаш добро гласот на Господа својот Бог, вршејќи што е право во неговите очи, ако го насочува своето уво кон неговите заповеди и ги држиш неговите закони, нема да пуштам на вас никакви болести, што ги пуштив на египетците. Зашто јас сум Господ твој исцелител. Многу убаво ветување, силно ветување, и еве, навистина, еврејките биле здрави, но што додаваат сега овде бабиците? Еврејките вика, не се како египетските жени, тие се здрави. Тие веќе родиле пред да дојде бабицата кај нив. Како експресно некој раѓање. Се сеќавам на почината веќе мајката на брат Делчо од Горобинци. Таа викаше, на времето вика, абе, на нива вика, на нива, тамо вика, сам га родила. Вика. На нива, уз работа. Е, значи, а е, денес кога доаѓаме во ситуација кога навистина не бабици, не лекари, не царски резови, какво време, значи, дошло. Е, Маре, најдобро, може да кажем. Да, кои услови се денес, значи, какво време дошло. Но, тие велат, значи, еврејките не се како египетските жени, тие се здрави, тие веќе родиле пред да дојде бабицата кај нив. Ова баш не е било вистина. Излажале, а? И сега, па пазете се, ако се соочите вие со тоа, дали да ја прекршите шестата заповед или деветата, станува збор сега за сочувување на живот. Ова се ситуации кога, што мислите, дали Господ би подржал лага? Е, живееме во последно време и ви доаѓаат на врата, агенти или не знам што, вие сте бележани, вас ве ноѓаат дома и сега бараат од вас да проговорите, да ги издадете своите браќа и сестри, да речеме, кои што може би не ете пребегнале некаде, не знам кај отишле. Ќе ги издадете? Значи, јас, да, ти сепак излажале, значи, тоа е лага, меѓутоа, да. Тие се бореле да го сочуваат животот на тие мали невини деца. Па и вие, ако се најде во таква ситуација, зарем ќе ги истужикате, мислам, далеко од тоа. Може да се случи, вика тамо пророштото, дека баш нашите најблиски ќе не издаваат, меѓутоа збориме за тоа, ако останеме верни до крај, сме на Божја страна, и како се... Јас сум се прашувал порано во таква ситуација, ја најдобро било ќе молчам, едноставно ќе молчам. Шо сакам да га прават, ќе молчам. Ќе ти откорне некој нокт, или како што ти, онака, многу описно го опишуваше на мимица еден петок. Се секаш, а? Видете, ако тие не постапеле вака, дали Мојсеј воопшто ќе дошол на свет, па да не зборуваме за самиот Исус, храброста нивна ја сочувала лозата од која што после ќе дојде Исус. Еве каква е реакцијата Божија на ова. Бог го прими тоа за добро на бабиците. Сега не дека Господ тука од добро лага, туку нивната послушност, нивната храброст ја добро. Послушност кон Бога. Значи, не го послушале царот да извршат геноцид. Пазите, ова ќе било вистински геноцид. Сетете се на Аман во книгата на Естира. И тој исто спремал геноцид над еврејскиот народ. Ирод,
слично нешто во Христово време. Или и подосно малку во времето на овој фараон, затоа тој кој ќе види дека нема да му успее овој Б план, ќе премине кон план С. Да ги убиваат новородените деца, да ги фрлат во Нил на крокодилин. Но овде треба се забележи оваа нивна храбра, значи во време кога вие имате државен закон, закон од царот, вие ќе го прекршите законот на царот, само за да не го прекршите Божиот закон. Ја верувам дека ние живееме во последно време и дека ние ќе се соочиме со оваква ситуација. Може би и денеска, реков, со некои по-слаби такви искушенија се соочуваме, но иде време кога, навистина, ќе мораме да донесеме одлука. Тоа, ако денеска сме му верни на царот, на царевите, тоа ќе бидеме и утре. Нема да не интересира никаков друг цар, ако на прво место ние царот на царевите. Значи, Бог го прими тоа за добро на бабиците, народот се множеше и многу пораста. Значи, уште повеќе народот се множи. Никако фараонот да најде чаре за израелскиот народ, кој што се множи. А бидејќи бабиците, вели, се боја од Бога, тој им подари потомство. Значи, овие две жени немале своје потомство. Тогаш, еве ги, благословил Господ и со своје потомство. И наградил. И планот С. Тогаш фараонот му нареди на целиот свој народ, фрлете го во реката секое машко дете што ќе им се роди на евреите. Само женските деца оставете ги во живот. Знаеме понатаму како оди приказнате, како Мојсей бил сочуван и тоа од фараоновата керка. Интересни се Божите начини да не избави, но тоа за некоја друга прилика може би. За денеска пуката беше таа, да се поучиме од Шифра или Сепфора и Фуа или Пуа. Од овие две жени кои што навистина биле храбри во одлучувачки моменти за израелскиот народ, не го послушале царот, затоа што му биле верни на царот на царевите. Нека биде тоа така и во нашиот живот. Амин.